Dobar je kripto entuzijasti, kako i sve koje prethodno izdanije na vesti, imamo dosta interesni raboti, povrzani su globalne ekonomije, kako i povrzani su kripto sektorat. Znači, pak je kažem, ako ne smetam da je povrzano su kripto, ne bi go obravotoval na našiot kanal, normalno. Така да ќе ве замолам да, нели, кога веќе е ставено на каналот, верувајте ми, има причина зошто, некогаш знам дека некој дел од овие материја е малку суопарен, но реалноста е таа дека едноставно крипто секторот првенствено зависи од економскиот сектор, така да мој совет е, колку и да е суопарно оно што го разговараме моментално, да поминете преку истото, затоа што сигурно е битно за крипто секторот, ако сум одлучил да го ставам во моите видеа, нормално, затоа што знаете и сами дека каналот е првенствено крипто, а секундарна тема е економијата и потенцијално геополитика во некои моменти. Денеска би започнал прво со благодарност кон нашите членови кои што ни помогнаа да ги прибереме овие вести кои што се доста битни, нормално, како и секогаш Дарко Јошев, Бобан Досев, мислам дека не пропуштиле до сега ниедни вести, Жарко Николовски и Леко Чишки, ви благодарам на сите вас кои што не ни испративте дел од она што сте го нашле на интернет, за јас да можам сега да го стокмам, да речам, во една емисија на вести за крипто секторот и да го доведам до вас. Е сега, значи, верувајте ми, посебно овој дел со вестите, значи, се обидувам да ги доведам до вас најбитните моменти кои што моментално се од круцијално значење за криптоадаптацијата во светот. А се наоѓаме буквално на чекор од тоа, затоа што сега ќе ги погледнете денеска вестите и слушајте оваа реченица што ќе ви ја кажам, па вие сами одлучите дали на вистина се наоѓаме близко до криптоадаптација или не. Значи, во претходните неколку бул маркети, како 2013, 2017, па дури и 2021, воопште не се не разговараше за глобална адаптација. А сега моментално една од главните теми на G20, G7, председателски избори, владини избори е крипторегулатива. Замислете колку напред стигнавме од момент каде што бевме наводно некои нердови во подрум или криминалци, до мораме да го регулираме ова затоа што станува премногу големо. Така да, мислам дека тоа е најголемиот и најбитниот знак кој што треба да ви каже дека навистина се наоѓаме на правиот пат за крипто адаптација. Значи, уште еднаш ќе напоменам, не гледајте негативна адаптација во само една земја, без разлика дали тоа е Кина, Америка, кој што разговаравме во претходното видео, гледајте на глобален начин. Значи, гледајте што во светот моментално е тренд. А не може да запрете 8 милиона нови практично корисници на биткоин или на крипто секторот со само 1% на населението, затоа што нив така не им одговара. Значи, да бидеме јасни. Во оваа ситуација, обичните смртници, јас и вие сме тие кои што одлучуваат дали ќе има дотација на крипто, а не богаташите. Они се приморани да најдат начин како тоа да го регулираат и тоа го прават моментално. А дотацијата е веќе направена, само што сега моментално се повеќе и повеќе се ширени, се повеќе и повеќе корисници. Тоа е разликата. Така да имајте го тоа во предвид. А дотацијата ќе се случи без разлика дали они сакаат или не. Разликата е во тоа дали ќе имаме поголем или помал отпор при адоптирањето на оваа нова, како да кажам, нов тренд, нов финансиски систем. Значи, нема тука дали они сакаат или не. Ова е Европската Централна банка, односно нивната канцеларија во Франкфурт, а ова е знакот на Бетмен, извинете, на Биткоин. Така да може да видите и сами, се повеќе и повеќе вакви герила акции, пропер фајт Club Style, значи ако сте го гледале Fight Club знаете точно што зборувам, но тоа би било интересна работа како и секогаш да почнеме со нешто интересно, така да се надевам дека ќе продолжите понатаму. Ова е добар undermine на се што представува финансискиот систем, затоа што знаеме и сами дека финансискиот систем моментално е најкорумпираниот начин на кој што богатите се држат да бидат богати, а сиромашните се држат да бидат сиромашни. Односно, таа е таа граница која што постепено се надминува со крипто, а нив тоа не им одговара. Прва работа за која што сакам да поразговараме е ова истражување од Bitcoin Mining Council, кое што е основано од самиот Илон Маск, каде што имаме многу, да речем, директори на майнинг фарми, имаме соодветна елита на некој начин во крипто секторот, кои што учествуваат во овој Bitcoin Mining Council, кој што моментално направи истражување, кое што е доста интересно и би сакал да го споделам со вас. Значи, компаниите на оние кои што се дел од Bitcoin Mining Council-от, ова е да го разбиеме фадот за тоа дека Bitcoin е моментално еден од најлошите конзуматори на електрична енергија и дека само он за некое време 2% ќе ја зголемел температурата во светот. Тоа е жива глупост. Но како и да е,
дека оваа моментално кампања која што се води за Биткоин како најголем загадувач или најголем корисник на електрична енергија е жив фат. Значи, верувам во ова истражување затоа што е направено од соодветни луѓе кои што сами по себе не се сите корисници на Биткоин, не се сите производители на Биткоин, но се крипто и Биткоин ентузијасти. Така да ова го прават практично за да докажат каква е реалната слика за разлика од она што моментално ни го пласираат нашите влади затоа што нив не им одговара Биткоин да биде адоптиран. Иако ова е може би најбитниот слайд, ќе почнам прво од овде, чисто за споредба на глобално ниво. Ова е биткоин наспроти сите транспортни средства, во кои што моментално, во сега ова не би било така речено киловат часови или тера киловат часови, не знам како и да е сега, не се разбира во ова, на годишно ниво, моментално биткоин користи 79, значи ова е возовите практично, значи железничкиот транспорт користи 793, други видови на транспорт 859, автобуски транспорт 1321, авиација 4000, шипинг 4000, односно ова е бродски транспорт, ова е практично патен транспорт, се мисли на оние големи камиони 8059 и моментално транспорт на патници 15424. Што значи споредбено со транспорт, но не ги слушате овие големи влади како разговараат дека треба да се смени моменталното фосилно гориво кое што се користи не знам колку декади до сега и дека треба да се замени за друг тип на помалку, нели, помало загадување. Нормално, значи се ово моментално во однос на енергија зборуваме сега, нели, генерално. Значи не се обидува ништо да смена во однос на транспортот, но биткоин е проблем. Така, да го споредиме биткоин со останатите индустрии, иста ситуација. Значи, биткоин, повторно, рековме, на годишно во 79. Ова е майнинг, односно копање или рударство на злато и друг вид на нели, скапоцени предмети, скапоцени метали и материјали, 265. Air транспорт, односно воздушен транспорт, 4000. Нели, бродски транспорт, 4000. Транспорт на копно, 26400. Ова е здравство 3700, finance insurance сектор, не знам како ова толку троши, но како и да е, финансии и ова е за обезбедување, практично за осигурување 4900, конструкција ова би било практично градење, значи за градба 5833, е military industrial комплекс, производство на оружје 6697 и генерално, значи building сектор, односно се мисли на ова е фактички, мислам дека construction е градење, а building овдека се мисли конзумција на енергија од самите згради. Односно, нели, секој објект има собствена инфраструктура за користење на енергија, 36100, за разлика од 79 на биткоин. Значи, ништо од ова не е проблем. Не гледаме никаде проблем, не гледаме кај што треба да се смени, само биткоин е проблем. Така. И на крај, нормално, биткоин versus, е ова, тоа што го кажуваме, значи билдинг, односно ова се згради, во односно тоа каков тип на згради станува збор, значи ова се индустријски згради, кои што користат 5833, за разлика од 79, не резидентни згради, 9600, ова се најчесто канцелари, и резидентни згради, 20481, за разлика од 79. Значи, ова се трите основни чартови, како што може да видите дека за разлика од било што друго на глобално ниво, биткоин не користи воопште многу енергија, со тоа што ова е најбитниот момент, каде што Bitcoin Mining Council со своето истражување покажа колку од моменталните енергетски ресурси кои што се користат се обновливи на биткоин и на останатите земји. Така да, во оваа ситуација компаниите кои што спаѓаат во пат Bitcoin Mining Council имаат 67,6% обновливи ресурси за производство на енергија, станува збор за речем вода, ветер или сонце, 56% на биткоин, значи на глобалниот биткоин майнинг пазар, додека за разлика од тоа останатите земји, Европската унија 49,5%, Германија 48,9%, а останатите да не ги ни спомнувам, нема ниту 30%. Но биткоин е проблем. Значи биткоин майнингот се прави со 56% обновливи ресурси, за разлика од тоа овие огромни магнати како Америка, Кина, Русија, целиот свет, еве дури овде кај е ставен, нема ниту 30% обновливи, нели,
начини на производство на енергија, но тој не се проблем. Таму не гледаат проблем, они може тоа да го направат и во 2050, и во 2070, и во 3000 година, но биткоин е проблем. Така да, ова е оној дебанк кој што сакаме да го направиме, дека енергијата која што користи биткоин е најголемото зло на светот, дека со тоа готово светското здоплување ќе дојде до, не знам, некои смешни ризични левели. Значи, не се остатокот од светот и индустријата проблем. Не, туку биткоин е проблем во оваа ситуација, така да, ова сакав само да ви покажам како статистика, за да видите како тоа изгледа и како моментално светските влади се обидуваат да направат така речено една негативна кампања во однос на биткоин и како истиот конзумира енормни количини на електрична енергија кои што готово светот ќе го бутнат нели во огромна економска извинете во огромна природна катастрофа, не остатокот од светот. Интересна навода која што добив исто така од Дарко Јошев, ако не се лажам, е Raiffeisen банка, кој испраќа ова како така речено известување за од 1 април заедно со останатите, значи со целиот банкарски систем на Украина, влегува конечно во ISO 20022. Значи ова е интересно затоа што пак ќе напоменам дека се постепено овие банки влегуваат во ISO 20022, ова не се случува преку ноќ, иако тоа започна 18 март, гледаме дека постепено поголемиот дел, значи ова е огромна банка, Raiffeisen банка во Германија, која што, нели, ваквите едноставно се припремаат и влегуваат во овој стандард со негова целосна примена, така да затоа и ќе напоменам уште еднаш, не можеме да очекуваме дека оние токени кои што се веќе легални според ISO 20022 веднаш ќе добијат скок или веднаш ќе добијат масовна адаптација. Нормално прво е битно овие огромни магнати, значи правиот капитал, зборуваме за банки и корпорации да влезе во ISO 20022 за потоа дури да разговараме за потенцијално користење на овие токени. Сакам да кажам, значи гледате и сами дека ова не оди преку ноќ. Ова е огромна промена на финансискиот систем која што ѝ е потребно време да се реализира. Така да ова беше само да ви покажам дека нели во теке се случува, нормално исто и јас како останатите инвеститори чекаме да видиме како тоа ќе се одрази на крипто пазарот и никој не може да ви каже со сигурност затоа што ваква промена во последните 5000 години не се случила. Ова е прва промена ваква на монетарниот систем каде што можеме да преминеме од практично претходниот корумпиран монетарен систем базиран на тоалетна хартија во боја во нов дигитален во кој што имаме барем шанса да направиме еден пофер финансиски систем во кој што сите на некој начин би имале соодветни права. Е сега, еве само да ви покажам колку се нашите западни како да кажем соседи на светов расположени за крипто регулатива. Значи моментално разговараат како треба стриктна регулатива за крипто. До пред еден bull market не сакаа ни да слушнат ниту па размислуваа дека некогаш ќе има момент во кој што е потребно да се разговара за крипто регулатива. А сега најнаш ова е итна тема на која што е главна тема на следниот G7 состанок, не заборавајте. Но не заборавајте дека G7 повторно не е светот, G7 е само една мала група на капиталистички и предходно империалистички земји кои што имаат се уште некоја моќ која што наскоро нема да ја има. Само да ви кажам, чисто интересен момент за кој што ќе поразговараме малку подосна, не знам каде ми отиде. Да, е. Значи, ова е G7, историјата на G7 од 90-тите наваке, а ова е моментално нивниот бруто домашен производ како заедница од G7, додека ова е БРИКС. Така да гледате сега на кој ви е побитен. Е, ова ви е побитно, ова е минато. Ова е минато и наскоро ќе биде минато свршено време. А ова е иднина, сакале ви или не, тоа е реалноста, на сите оние we are NATO, нека си плачат колку сакаат, но за жал се движиме натаму, така да гледате што кажува истокот, не гледате што кажува западот, западот наскоро веќе нема да има право да кажува ништо. Така да G7 моментално, нормално, чекај вака сега да образложиме некој работи. Не G7, туку гледате кој го прави се тоа. Интернационални монетарен фонд, Интернационалната банка Bank of International Settlements, односно ова е Централната банка на сите централни банки и Financial Stability Board. Ова се сите западно европски и западно НАТО ориентирани организации кои што гледаат огромен проблем со криптосекторот, каде што пазите што вели. Во февруари изнеле план од IMF во кој што се вели им се наложува на земјите да не го користат никако крипто и биткоин нормално како легален кеш. После и се ова, после Ел Салвадор и Централната Афричка република откако нели го признаа биткоин како кеш,
Се повеќе и повеќе се зголемува овој притисок во државите да не земаат криптовалути како кеш, односно како активно монетарно средство. Нормално затоа што не може да бидат контролирани. На овој начин АМФ не може да ве како на некој начин е во ситуацијата со Ел Салвадор. Значи, уште еднаш ќе кажам тоа зашто некој од вас го гледа тоа по прв пат. Во моментот кога Ел Салвадор го направи тоа во 2021 година, беше предупреден во Интернационалниот монетарен фонд дека ако го направи тоа, во првиот момент кога ќе колабира, нема да има некаква помош од страна на Интернационалниот монетарен фонд. За пред само неколку недели, истиот овој моќан Интернационален монетарен фонд да излезе и да каже дека нивните стравови во однос на Ел Салвадор не биле оправдани. За повторно пред само некое време да излези и да каже дека предупредуваат останатите земји да не ги користат криптовалутите како кеш. Значи ова е она кога веќе немаат излез и сега веќе почнуваат со закани, се разбираме? Значи до сега го игнорираа, сега се закануваат. Останува да видиме како се тоа ќе се одигра, но повторно Интернационален монетарен фонд не е целиот свет, не е во ниту една ситуација во момент да може да кажува такво нешто, затоа што на крајот од денот ваквата Интернационален монетарен фонд која што е создадена со Бретон Вудс договорот на Америка, која што е и контролирана од самата Америка, моментално постепено се заменува со кинеските практично банки, државни банки, кои што на некој начин се алтернатива на АМФ за позајмици на држави кои што нели се наоѓаат во така речено долг од кој што не може да излезат. Така да ова не е единствена опција, пак ќе кажам, БРИКС е на голем голем развој моментално и на голем раст, така да овие институции исто така ќе бидат заменети како и претходни вакви магнатски глобални институции, но само прашање на време е кога. Во секој случај не е се така црно во западниот свет, значи Европската унија развива МИКА, закон со кој што се обидува моментално да нели ги регулира криптовалутите и реално според првиот да речам начин на кој што е увидено, значи истиот не е толку негативен за криптовалутите, останува да видиме како тоа ќе биде применето, затоа што на крајот од денот и овие така речено екс империјалисти се свесни дека едноставно ќе ги одмине. Значи многу едноставно, ако не може да се развивате во Европска унија, имате други држави, имате друг дел од светот, како што моментално Хонг Конг станува криптохаб, Сингапур станува криптохаб, арапскиот полуостров целиот станува криптохаб. Значи вие немате потреба да бидете дел од Европска унија или од НАТО. Може тоа да го направите и надвор од нив. Значи не е ова крајот на светот и не е се единствената опција. Секогаш имајте во тоа предвид, а нормално овдека Европската унија со моменталните препораки од FATF, нели едни од моите омилени, знаете кои се тие. Значи моментално се но ова е пред само неколку, значи пред само 2 дена официјално, што беше најавено, сега официјално донесено дека до практично самиот МИКА закон, ова ќе биде едно од главните правила, а тоа е дека на сите unverified crypto users, односно оние кои што нема направено KYC, know your customer, или просто кажано, оние кои што не се регистрирале како соодветен нели корисник, како на пример на Binance нели ви бара лична карта или пасош, па ви бара да ставите адреса, да ставите нормални нели информации. Значи да бидеме реални. На крајот од денот не може да очекуваме регулатива, а да не сакаме да дадеме ништо од нашите приватни информации. Што е невозможно да бидеме реални, тоа сигурно ќе се случи. Така да ова го оправдува. Ова е на место, на вистина на овој начин практично се спречува перење на пари и користење на криптосекторот од страна на негативни актери како терористички организации и криминалци и слично, затоа што на овој начин вие фактички не им дозволувате да имаат трансакции поголеми од 1000 долари, доколку не се регистрираат соодветно да се знае кои се луѓето кои што го прават ова. Иако ова они не го прават заради перењето на пари, ова го прават заради чиста контрола врз секој кој што учествува во криптосекторот, а нормално како ќе го направат тоа, ќе го направат преку централизираните менувачници и децентрализираните. Нормално, со тоа што ги принудат дека не смеат да работат на територијата на Европска унија доколку не го става тоа правило. Така да ако се сеќавате на Binance, ова е веќе долго време, значи ова не е ништо ново, верувам дека оние кои се полово во криптосекторот знаат за што зборувам. Значи 1000 долари е практично долна граница под која што не може да тргувате доколку не сте регистрирани. Дури и некои од доменовачите се многу и поригорозни, но пак ќе кажам, ова комплетно го разбирам, ова е нормално правило, ова е мене ако ме прашувате оправдано. На крајот од денот, нели, ако веќе заработуваме во крипто, најмногу што можеме е да бидеме реални и да го признаеме тоа и доколку нели живеете во држава која што треба платите данок, да го направите тоа. Значи, за секој профит потребно е да го платиме данокот за овој профит кој што сме го направили. Само смешно е кога, на пример, во Македонија некој ќе ви побара да платите данок за крипто добивките, а за тоа не добивате ништо.
Значи, буквално ништо. Нито па вие сте работеле во Македонија, нито Македонија ви овозможила некаков тип на услови за работа во Македонија. Значи, за тоа стварно не го разбирам. И за тоа, например, живеам во земја во која што немам потреба плакам данок, затоа што на крајот од денот, исто и Малта, мене никакви дополнителни права или погодности не ми овозможила за тоа што јас работам со крипто. Значи, за тоа и не гледам поента јас да плакам данок на оваа држава за тоа. Така да една од главните причини, пак ќе напоменам, поради кој што се наоѓам овде, е тоа дека нема потреба да плаќам данок на крипто профитот кој што го правам на ходот. И нормално, оно што кажуваме постојано, значи, пак, не може да заобиколувате макроекономија и да се фокусирате само на крипто сектор. Сватете, значи, повеќе, се повеќе, макроекономијата станува еден многу битен елемент на целиот крипто сектор, затоа што без овие вести, без да видиме што моментално се случува, кој е крипто френдли, каде моментално има адаптација, кој каков тип на политика има, едноставно не може да успеете во овој сектор, затоа што прашање на време е кога ќе се случи да ви биде забрането нешто, а вие не знаете и се уште го правите затоа што не следите вести. Затоа ќе напоменам уште еднаш, макроекономијата и геополитиката се битни сегменти во бизнисот, а вие сакале не, крипто светот се уште представува бизнис. Така да на крајот од денот мора да бидете свесни за овие промени, колку и вас да ви звучи тоа, нели не сакам да се занимавам со политика, стандардната ситуација, значи едноставно немате избор. Ако сакате да бидете дел од криптосферата и да инвестирате, мора да се занимавате со геополитика и економија за да знаете што се случува со она што го инвестирате. Така да во оваа ситуација е многу битно тоа што досега го кажавме, значи западноевропските нели империјалисти кои што проповедаат демократија, после полека полека ги снемува, нивната моќ се намалува, а БРИКС и нивната моќ се зголемува и тоа многу, со тоа што во оваа ситуација, значи вчера имавме една многу, многу круцијална битна вест во која што Бразил и Кина склучија договор каде што помеѓу нив ки имаме трговија само во реаи и во јуен, што значи дека значи оваа зеленава тоалетна хартија во боја е целосно елиминирана. Повторно, не дека нивните се подобри, но битно е прво да се запре оваа хегемонија на американскиот долар, затоа што истиот одлучува кој што смее да прави во светот преку оваа нивна хегемонија. Така да, кога тоа ќе се открунизира, значи едноставно ќе се дедоларизира светот, во таа ситуација ќе дојдеме во многу по-фер услови како за крипто, така и за останатиот дел од целиот свет. Така да ова е една многу добра работа. Јас се надам дека ќе продолжи ваквиот на некој начин тренд и понатаму и гледаме дека продолжува. Со тоа што исто и ова е од вчера, значи многу, многу, многу добар текст. Ова е од Global Times. Само сакам да ви покажам некои интересни моменти, каде што многу добро го објаснуваат тоа. Пазете вака сега. Значи, вели, за само, значи, вторник, овој вторник, сите азиски финансиски министри ќе се сретнат и ќе разговараат како, пазете го ова сега колку е битно, да се намали влијанието на американскиот долар, еврото и јенот, кој што е нормално јапонски, не јуенот, има голема разлика, и британската фунта. Односно, може да видите дека Азија е, што велат на англиски, sick and tired, значи доста име од империалистички вредности, и првиот момент како да се ослободите од тоа е да се ослободите од влијанието кој што нивните валути го имаат врз вашиот континент. Така да, ова е многу битен момент и мене многу ми се допаѓа тоа. Значи, гледате дека Азија почнува постепено да се обединува како една економска заедница, која што не може да не се споредува со ова Европска унија е вукава, е оприлика за разлика од азискиот континент, нивната големина на луѓе, на економија и на потенцијал, нормално е огромна, така да се надевам дека ќе го превзема тоа го контрола, затоа што очигледно во последните неколку векови Европа е само рак на светот, значи ништо повеќе од тоа. За жал и ние сме дел, но не сметаат за Африка, така да нема некоја голема разлика. Дури ако ги прашаш овде кони не се ни свесни дека Македонија е дел од Европска унија, мислам од европскиот континент, они сметаат дека сме некоја провинција во Русија, така да не, на крајот денот не мење многу. Ние секако сме повеќе дел од Азија, отколку што сме дел од Европа, уште од почетокот на целата оваа ситуација. Следно, во јануари, значи, јужноафриканскиот министер за надворешни работи на Леди Пандор, во интервју, значи, пазите го, најавува дека БРИКС веќе работи активно
на bypassing, односно на наоѓање на тоа како да не го користи доларот за меѓусебна работа. Значи, овдека доаѓа моментот дека UN-от го превзема ова светло и дека прашање на време е кога целата БРИКС ќе комуницира и ќе нели на економски момент зборуваме, значи за меѓусебна трговија, ќе го користи UN-от, така да се надеваме дека тоа ќе биде што поскоро за да се види правото лице на Западот. Затоа што знаете како, интересна работа, ова е исто така една анекдота, не само за Рим, туку за било која империја, дека колку се полуди правилата на империјата, тоа значи дека е поблиску до крајот. Моментално гледате оно lashing out, значи не знаат што да направат моментално и се закануваат со војна во Иран, со војна во Сирија, со војна во Мексико, со војна во Тајван, па Украина војна. Значи не знаат веќе што да направат за тоа што моментално се опишувани од сите страни на светот, муриканците и нивниот западен НАТО свет, и моментално не знаат значи како веќе да се постават и што ќе правиме. Нормално како и досега ќе се закануваме со војна. Разликата е што претходно значи овие на некој начин семи биле или премногу мали или не биле доволно организирани за да може да се спротистават на ваквата хегемонија, но моментално можеме да видиме дека тоа се случува се поактивно. Саудиска Арабија, значи уште еднаш ќе напоменам, исто така исклучиво битно, финансискиот министер не може ни да го, нема ни да пробам да го нели кажам затоа што невозможно. Значи во јануари исто така најавува дека моментално се разговара со други држави за тоа како да се продава, нели, зборуваме нафтата, значи суровата нафта, а да не биде тоа во US долар, затоа што последната сила на доларот представува петродоларот, која што моментално е, пак ќе кажам, значи дедоларизирана. Еве, чисто за пример, значи моментално Индија и Русија помеѓу себе разменуваат, значи, нели, трговија во сурова нафта, во рупи и во рубли. Така да сакале ви или не, тоа се случува, значи никој не ги прашува американците веќе, како што моментално исто така се користи и значи самата платежна валута дирхам, дирам или дирхам како и да се нарекува на Обединетите Арабски Емирати за ваквиот тип на трговија. Така да гледаме дека се повеќе и повеќе станува дедоларизација на светот и тоа јас не верувам дека волку брзо ќе се случи. Јас искрено да ви кажам право, многу ми се допаѓа ова што го гледам. Мене ова ми дојде како порано моментално дедомраз годинава. Уште еднаш ќе напоменам зошто го велам ова, затоа што на крајот од денот, значи ова хегемонија на доларот и трговија на доларот во се е на некој начин неприфатлива. Значи пак ќе кажам, вие го гледате мојот канал веќе долго време. Замислете целиот свет моментално на секој Fed meeting, на секој Fed состанок седи и чека што 10 дедовци ќе одлучат у некоја соба во Мурика и на тој начин целиот пазар се движи во една или во друга насока. Значи тоа е смешно. Така да ваквата дедоларизација прво ќе направи децентрализација на целиот свет конечно, а второ на тој начин ќе му се даде многу полесно на крипто светот да се пробие. Значи, верувајте ми, во овие клучни моменти тоа е многу битно. Знаете зошто? Затоа што земете Русија, за пример. Значи, кога Русија не ја слуша Америка, што се случува? Целиот свет треба да санкционира, Swift, се ќе блокираме. Така? Значи, истото ќе се случи и со крипто. Ако оставите Америка да биде главна на целиот свет, значи, само прашање на време, кога истото ќе каже, знаете што? Забранувам крипто, значи сите треба да забраните или ќе добиете санкции. Моментално, ваквиот отпор на БРИКС против НАТО пактот е клучниот момент во кој што ќе се вклучи, така речено, ќе добиеме простор каде што борбата помеѓу овие два гиганта ќе ни дозволи да обстанеме и да се пробиеме затоа што едноставно немате хегемонија во светот на една група која што може да каже или ќе бидеме про или ќе бидеме против крипто. Во оваа ситуација значи имате опции, значи гледате едноставно едните се против, ама другите се за. Затоа ви кажам, значи тоа е многу клучен момент во кој што ваквата борба помеѓу двата джина остава на третиот помал да успее да порасне. Така да во оваа ситуација мене тоа барем изгледа како позитивен момент за криптосекторот и уште една битна работа пред да го завршиме овој дел за дедоларизација. Значи моментално еве во втората половина 2022 година според IMF, нели, Интернационален монетарен фонд, значи моментално резервите на странските нели на странските берзи во долари е падната на 60%, која што е, така речено, доста ниска во однос на претходните години, што е исто така уште еден показател дека дедоларизацијата се одвива перфектно.
Така да уште еднаш ќе напоменам, ова беше многу добра вест, вчера ми го направи денот, и останува уште Саудиска Арабија порали полоса конечно да најави дедоларизација и дека не постои петродоларот и да славиме со одветка. Е сега, да се префрлиме на крипто секторот, кој што е уште побитен за нас, нормално како канал, затоа го оставам како нели, побитниот дел на крај. Значи, моментално VeChain разговара активно. Е сега, гледајте кои се овие држави кои што моментално се доста про крипто и што се случува. Значи, иако Кина официјално го банира крипто, моментално дозволува, значи, пазете го ова, председател на трежери во оваа ситуација, тоа би било па на некој начин Централната банка на Хонг Конг, разговара со Сани Лу, the CEO на VeChain, за моменталниот, значи моментално они направија нов white paper, Web3 for Better, така речено, каде што моментално се разговара за тоа како VeChain може да биде дел од интеграцијата на овој блокчейн во самиот Хонг Конг, како зборуваме сега, како држава, како засебен систем. Така да, ова е многу битна работа, замислете вие едноставно крипто компанија, иако знаеме дека вете првиот практично блокчейн кој што е легален во Кина после самиот бан, ова е многу битен момент каде што VeChain, така речено, преговара за потенцијални соработки со Хонг Конг. И само да напоменем исто така интересен момент во самата статија е тоа дека Хонг Конг моментално се обидува да направи банкарство и финансии врз основа на биткоин. Така да имајте го тоа во предвид. 1 јуни е официјално кога легално ќе биде, значи сега за сега тоа се најави, останува да видиме дали ќе продолжи така. 1 јуни е официјално кога ќе добиеме легално тргување на криптовалути во Хонг Конг, а со тоа и за цела Кина, затоа што не нормално сите резиденти на Кина се практично резиденти на Хонг Конг. Разликата е тоа што има два различни система. Со тоа што на тој начин вие имате една осмина од целиот свет и повеќе од една осмина, кој што во ист ден ќе му биде дозволено да тргува крипто. Така да, затоа и многу луѓе очекуваат дека изгледа 1 јуни ќе биде официјалниот почеток на крипто бул маркетот и повторно ништо не може да направи ниту Мурика, ниту G7, ниту никој од западот за да го спречи ова, затоа што ова е длабоко во Азија и нели ќе се случи сака она или не. Со тоа што моментално се најавува на 15 април Космос, значи Атом Космос моментално прави фестивал, многу многу интересна работа. Значи, повторно, Хонг Конг, ако не е криптофренли, нема да го прави ова. Значи, Web3 фестивал, каде што Атом е еден од главните организатори, каде што главната цел на самиот фестивал е да се покаже дека космос е иднината на... значи, многу интересно. Start from Cosmos, build the internet of blockchain. Значи, уште еднаш ќе напоменам, Атом се обидува да развие технологија со која што ќе стане интернет на сите блокчейни, односно ќе стане тоа ќе биде блокчейн протокол кој што ќе возможи интероперабилност на целиот блокчейн сектор. Односно се обидува да направи технологија со која што било кој од овие блокчейни ќе може да се конектира со било кој друг преку Атом. Така да ова е интересна работа. Значи, долго сакате, слободно отворете, прочитајте го, овдека пишува детали што ќе се случува, како ќе се случува. Значи, само треба да напишете Cosmos Interchain Season at Hong Kong. Ќе го најдете текстот едноставно. Е сега, во однос на кога зборуваме веќе за Хипократи, би сакал да испомнам владата на Мурика, која што, иако ова е неофицијална информација, аз верувам дека е така, значи од сите овие моментално запленети средства од криминални организации, од се и се што, значи моментално имаме ситуација во која што владата на Америка, верувале или не, има некде околу 1% од целосниот биткоин supply. Односно, очигледно, според одредени сега пак ова значи непотврдена информација, но знаете и сами дека дури овде ке ги пишува по-детално. Значи, ова се сижа, знаете дека нели во однос на одредени ситуации во кои што имаме нелегална работа, значи Silk Road Seizure 69369 биткоини, не знам ова, Bitfinex Hack Seizure 94643 и James Zong Seizure 51326. Че ова е од 2020, 22 и 22. Ови многу лесно може да се проверат дали се случиле. Значи, после ова, они активно имаат 215.000 биткоини, кои што се моментално во вредност од 5.065 билиони. Што значи, зошто не ги продадоа, ако нели, или зошто не ги уништија? Едноставно, пратете ги на непостоечка адреса и направите од целиот свет среќен. Така. Но, како и да е, очигледно, тоа е она дволичност која што постојано ја кажуваме, дека не гледате што правам, гледате што ви кажувам. И сега, само пред да продолжим, би сакал нешто да ви покажам.
ovo je, to je ulicetvorenje na double standards, znači Black Rock, taka Fidelity i Melon ima dozvoljeno momentalno da ima custody za kripto za institucije. BlackRock, znači top asset management companies, rekao smo, ovo je top 10 seratori vo svetu koji što kontrolira se. BlackRock i Fidelity se vo top 5. Со тоа што Мелон представува банка од Нью Йорк, that's why Bank of New York, Мелон. Значи, ова се огромни играчи кои што им е дозволено за институции моментално да држат кастади. Односно, не мора да држите вие биткоин, затоа ќе го држи BlackRock во ваше име или ќе го држи Fidelity, од затоа и они се уствари менеджери на капитал. Значи, вие ќе го држат во ваше име и ќе го работат, да вие ќе добиете, така речено, профит, но вие повторно финансирате преку нив. И Nasdaq, односно, во целата оваа ситуација, уште еднаш ќе напоменам, значи, прост пример на не гледајте што ви зборуваат, гледајте што прават. Значи, Nasdaq, моментално, и овие три што ги спомнав, кога ви го даваат тоа како кастади, е само за оние кои што се verified investors, по не знам кој пат го кажувам ова, ова е само за луѓе кои што имаат повеќе од 200.000 долари годишни примање, значи дека никој од нас, значи дури јас не спаја во ова, или пак оние кои што имаат повеќе од 2 милиона капитал собрано во банка, само нив има дозволено да инвестираат во ваков тип на нели, големи институции. Значи, ова не е за вас, ова е само за луѓе кои што имаат огромен капитал, кои што наводно знаат во што инвестираат и вас за да ве заштитат, нема да ми дозволат да инвестирате. Така да, уште еднаш ќе напоменам, ова што ви го кажувам моментално, не верувам дека така едноставно ќе прелета преку американците, колку и да се глупави, ко она Уорен која што моментално сака да се кандидира за председател, а главната кампања е CBDC. Значи, нели, може да замислите колку ретардирано тоа треба да биде, но како и да е, да се вратиме на... Значи, уште една сега да ви напомнам. Е, ова е реалноста. Значи, се обидуваат да го продадат крипто на богатите, а да го забранат за сиромашните, за после богатите да може да го продават на сиромашните. Значи, стандардна работа. Ништо ново, само што овој пат нема да им успее во цел свет. Сега вие останува на вас да одлучите на која страна ќе бидете. Е, и сега интересен момент кој што сакам да ви го покажам е во однос на банките, затоа што се тврди дека наводно банкарската криза е завршена. Сега ќе ви покажам колку е завршена. Значи исто така уште е многу битен момент за биткоин, затоа што знаете и сами дека пропаѓањето на банките директно му дава на биткоин да профитира од оваа ситуација. Така да, убаво кажано, исто и ова е од Bitcoin Mining Council-от. Значи, вели вака. There is no reason to trust banks and thanks to Bitcoin, we don't have to. Односно, нема причина да им се верува на банките и моментално, благодарејќи на Биткоин, па би тоа да е цела криптосфера, не мораме да им веруваме е сега. Многу интересно е тоа што, нели ова што го кажувам, значи моментално, единствен аргумент кој што имаат банките е Trust us, bro. Значи, верувајте ни, нема причина зашто да не верувате ни. Ние сме банки, така, ние сме стабилни финансиски институции. Ева вака, значи, моментално земав, исклучувајќи ги кинеските банки, затоа што тоа е сосема друг систем, значи, ги исклучив кинеските банки и ги земав од топ 10, ова се топ 5 банки, тоа е, извинете, топ 6 банки во светот, кои што моментално, сакам да ви покажам како се случува оваа цела ситуација и како моментално очигледно банкарската криза не е ни од близку завршена, но нели, вие одлучите сами. Значи, за последниот месец, така, за последниот месец од овој пат кој што го имавме на 6 март или таму од 6, така речено почнувајќи, значи моментално ова е Bank of America, втора по големина мислам дека е, JP Morgan е прва по Америка, а нормално една од топ 10 во светот. Е со загуба од 17,5% на своите акции. JP Morgan. Од, нели, почетокот на оваа криза, на еден месец нормално, е со загуба од 10%. Deutsche Bank е со загуба од 21,5%. Значи не е ова само во Америка, ова е низ целиот свет. Тоа сакам да ви го кажам и тоа ова се најголемите банки. Замислете ги помалите банки. Сега нема потреба да ги бараме, нормално. BNP Paribas, ова е уствари француска банка. 16,6%. Wells Fargo, американска банка, 20%. Исто така една од топ 5. Нормално една од топ 10 во светот. Credit Agricole SA, исто така француска банка, 9,9. Значи, ова треба да ви каже за тоа што за банка да падне, ова за крипто да падне 9%, 10% на ден е ништо. Но за банка да падне, волку голем процент, 20, 16, 21, 10,
Значи ова е преголема. Значи Bank of America 17,5. Ова е преголема количина, така да ова што моментално ми кажуваат дека наводно банкарската криза е завршена е само приказна. Банкарската криза, како мене, барем тоа што ми изгледа, се уште не е ни започната. Како и да е, останува да видиме, но ова е само да ви покажам за само овој краток период од пола месец, колку моментално ова има голем удар на банките, но нормално не смеат да направат паника, затоа што ако направа паника, автоматски целиот банкарски систем оди, и систем оди во ау. Тоа е тоа, крај. Затоа што сега има альтернатива. 2008-2009 година немало альтернатива и немале друг начин освен да ги спасат. Во оваа ситуација, секој ќе си најде начин како алтернативно да го заштити својот капитал, дали е тоа злато, дали е друг вид на ресурси, дали е крипто, битно секој ќе најде начин, затоа што ова е дигитално тоа, кое што многу лесно луѓето може да ги зават своите средства и да ги променат во било што. Така да уште еднаш ќе напоменам, не е, значи ова што моментално гледате е маска, они не смеат да си признаат дека какво нешто се случува. И во исто време, значи ова е, го гледав целото видео, е у ствари, значи, самиот Конгрес на Америка два дена поред држи така речено испитна сесија за сите овие нели големи глави во банкарскиот сектор за да видат како тоа смеело да се дозволи една од најголемите банки во Америка да колабира на ваков спектакуларен начин и да ја почне оваа каскадна ситуација со банкарскиот колапс. И моментално ниту во еден момент никој не спомна крипто. Ова ви го кажувам затоа што наскоро се обидуваат да го сместат ова како главен проблем за тоа што биле инволвирани во крипто. Значи никој во ниту еден момент, ниту од страна на испитувачите, ниту од страна на оние кои што се бранеа, не спомна изложување на крипто како причина поради ваквиот колапс, односно е несоодветен менеджмент на менеджментот на банките кои што пропаднале во однос на ризикот кој што го превземале со депозитите кои што ги имаат и преголемо количество на депозити кои што не се осигурени. Така да, сакам да ви го напоменам тоа, затоа што ова ќе биде една од главните тематики кои што ќе биде користена од Бабарога Мурика, со цел да се заплаши светот дека крипто е многу лоша работа. Втора работа која што Мурика моментално ја прави, се не е втора, ова е 20-та работа која што, значи да не забораваме дека веќе не знаат ни што прават. Значи, сек моментално оди и само тужи. Ја не можам да разберам колку треба да сте ретардирани, значи одат наскоро и само тужат. Значи, не знаат дека што прават, сите ги тужат. Не Coinbase, не Kraken, не сега Binance, затоа што не може Binance, значи како ќе отужите Binance, кога Binance не е на ваша територија. И тоа е едно од најинтересните работи што постојано ви кажам. Binance нема своје headquarter, нема соодветна канцеларија. Повторно, немам никаква корист од Binance, не би сакал да ги бранам, но моментално они Binance има трн во око затоа што представува најголемата значи менувачица во светот, а никој не може ништо затоа што првенствено не е базирана на нигде. Че ова е една многу интересна работа, која што секоја чесна Сизи многу добро го направил тоа. Значи, он има еден куп лиценци за работа, но не се базирани нигде. Ова е артикал од Coinbiro, еден од каналите кој што наистина го почитувам, дешкото стварно работи во случајот. Во оваа ситуација можеме да видиме дека значи, има низ целиот свет лиценци, ова се само најголемите кои што ги имаат, за работа како перза, како оваа ситуација или централизирана менувачница, со тоа што моментално оптужбите се за 2019 година, наводно има некои приватни разговори во кои што се споменуваат дури и терористички организации како Хамас, дека наводно имале свои акаунти на Binance, но 2019 година е само две години стар Binance и реално тоа е доста ран период во историјата на Binance и верувам дека заради тоа и се случуваат вакви работи, што нормално кога имате нерегулирана сфера, нормално е дека ќе имате и некои вакви пропусти. Така да не знам колку ова ќе се одрази на Binance, не можеме да знаеме со сигурност, но како еден од најголемите ентитети во крипто секторот, може да биде доста потенцијално, нели, да речем опасно, но главното место каде што ќе се нормално случи ова е Binance, да бидеме Binance US. Че ја верувам дека затоа што не може да удрат на Binance, ќе удрат на Binance US, нормално, со тоа што добро, во ред. Значи, нели, запрете ги сите услуги со кои што може да си купат вашите американски државени крипто и супер. Значи, јас не верувам дека може да направат нешто повеќе на глобалната Binance, затоа што самата по себе е со огромен кредибилитет, значи сите овие држави дале соодветни лиценци за работа, тоа не се прави туку така, нормално. Така да останува да видиме како се доаѓа се одразува. Значи, ова е една од потенцијалните Black Swan евенти кои што може да се случи, но како што и кажува самиот Сизи, значи ова е само, ео, дори имаше како поднаслов, само се да го најдам каде е. Значи ова е, ео, CZ says CFTC suit is nonsense. Значи нема логика, јас не гледам како вие тужите за тоа што вашите државини ја користеле Binance. Добре де,
Ама ги, наводно ги, ги како да кажам, ги охрабрувале да користат VPN за да може да користат Binance. Значи, пак ќе кажам, не може никој активно да ви каже вас користите VPN за да користите Binance. Ова е само како да ги дофатиме, нема начин затоа што нема никаква врска со Америка. Така да останува да видиме, но јас не гледам нешто дека во би се случило реално. Останува да видиме. Пак е Black Swan Event, имајте го тоа предвид, пад на Binance може да предизвика големи падови на сите криптовалути, тоа да ви биде јасно. Ова е само да ви покажам дека моментално блокчейн како блокчейн, иако може би не е секогаш нели public блокчейн како Bitcoin и Ethereum, значи кажат имаме доста private блокчейн кои што моментално се користат од огромни институции. Сакам да кажам дека институциите веќе долго време користат блокчейн, иако може би не во јавна значи, затоа што знаете сами, затворените блокчейни кои што се користат од страна на овие корпорации се најчесто приватен блокчейн кој што ви користи само вас, не е јавен блокчейн како што е Етериум и Биткоин во оваа ситуација, но ова е само листа на која што би сакал да ви покажам дека многу од корпорациите во светот се свесни за тоа колку блокчейн технологијата има огромен капацитет. Тоа што нема да ги споменам овие со приватен блокчейн, само не заборавајте дека Hyperledger Fabric е исто така дел од ISO 20022, значи имајте го тоа во предвид. Нели, сега моментално само ќе ги спомнам, гледате, значи Етериум моментално, Coca-Cola, Visa, Microsoft, Amazon, Alphabet, тоа е уште креаторот на Google, Samsung, McDonald's, Shell, SAP, Nvidia, PayPal, Shopify, Bitcoin, PayPal, Microsoft, значи станува збор за огромни корпорации кои што вака или така на вистина користат постојано, значи Ledger технологијата е постојано користена. Кардано, многу интересна работа, многу битна е Hydra Upgrade, кој што е дел од новиот новата ера, односно Basho ерата, каде што станува збор за scalability. Претходно беше ера во која што развива smart contract, тоа беше во претходно bull market. Во следниот моментално се развива scalability, односно ширење на екосистемот, каде што Hydra е најбитниот елемент од целото ова, а тоа е, значи јас неколку пати сум зборувал за ова, само на кратко ќе го спомнам, затоа што Hydra е апгрейд кој што на Кардано ќе му даде брзина од е само да ви покажам што станува збор од прилика 1 милион трансакции во секунда, каде што секоја од главите на Хидра може да обработува по 1000 трансакции во секунда, а ваквите глави ќе бидат имплементирани на секој засебен секоја засебна апликација. Во превод, значи Кардано оди до тој степен да биде развиен да вакви мини Кардано екосистеми ќе бидат направени за секоја апликација, за да не мора апликациите да чекаат од главниот чейн да бидат реализирани трансакции. Така да ова е кратко речено она што нели е чистото на битниот дел од оваа апликација, односно апгрейдот на Hydra, со тоа што ова е second layer солуција, како што е на пример Matic на Ethereum. Во оваа ситуација, значи тоа е многу битно за тоа што пак ќе кажам, со ваквото групирање да секоја засебна апликација има своја Hydra глава, која што исто така процесира и трансакции, значи вие имате бесконечно многу ваков тип на посебни глави кои што само дополнително ја забрзуваат оваа постапка на запишување на трансакции на Cardano блокчейнот, и затоа уште еднаш ќе напоменам, ваква дури веќе се спомнува и користење на Hydra за плаќање, затоа што знаете сами тоа би било огромен напредок, значи ова се неспоредливи брзини со оглед на фактот дека дури и Visa и Mastercard со нивниот интерсистем, значи не е јавен и децентрализиран, току интерсистем, имаат до 60 трансакции во секунда. Замислете 1 милион колку би променило се. Со тоа што ова на претходниот месец, значи во како беше само да видам кога е точно овој состанок, значи е разговарано на хед девелоперите на 22 март, тоа е пред само една недела, дека активно истиот е во тест фаза и само прашање на време е кога ќе биде релиз дејт за да може истиот да биде целосно применет на Cardano блокчейн. Така да, уште еднаш ќе напоменам, Hydra верувам дека ќе биде едниот најголемиот катализатор на развојот на Cardano, а во исто време и на цената на Cardano. Замислете ваков тип на успешна, а до сега Cardano нема ниту еден неуспешен апгрейд, че ваков тип на успешен апгрейд, верувам дека Cardano ќе го доведе во сосема нова, да речем, price range во Discovery нагоре, но останува да видиме. Како и да е, аз верувам и дека го имаат, ќе почекаат малку подлабоко во bull marketот да го
пуштат овој апгрейд. Знаете и сами дека нема логика да го пуштите овој апгрейд пред да имате реално нели шанси да го монетизирате, затоа што на крајот од денот и нели и монетизација е битна за ваквите криптопроекти. Со тоа што исто така има и уште еден апгрейд кој што исто така битен, Митрил, но за тоа ќе поразговараме во друго видео. Етериум моментално на 20 април официјално настапува Шапел апгрейд, тоа е третиот од трите тестнета кои што треба конечно да го донесе Шангај апгрейдот онлайн. Односно конечно да имате начин како да го стекувате и тргнете од стейкинг вашиот етериум, што е последната фаза на на POS апгрейдот, односно мрджот кој што од POW го премести во POS целиот систем на Ethereum. Така да ако не сте го погледнале, значи имаме за мрдж посебно видео, може да го погледнете на нашиот канал. И моментално битниот момент е тоа што ова е само официализирање и конечно целосно интегрирање на Ethereum во Proof of Stake механизмот. Додека понатаму денг шардингот, односно оној практично ролап систем на шардинг дополнително треба да се развија, затоа имаме нели ова е мрдж, па потоа имате сърч, па сплърч, па не знам, пет различни беа со вакво слична рима, како и да е апгрейди, со тоа што битниот момент е дека Coin Consensus, Polygon и Matterlabs веќе успеа да направат ZK Rollups, исклучиво битен момент. Јас верувам дека оние проекти кои што не само што ќе успеат да направат собствен ZK Rollup, туку ќе успеат да го интегрираат, се оние кои што ќе бидат најдобрите и најголемите победници во овој bull market, затоа што ZK Rollups се следната солуција која што ќе го донесе Ethereum до побрзи трансакции. Значи, дури и после се тоа, се уште Ethereum е со 10 трансакции во секунда, значи тоа не се забрзало, а овие ZK Rollups на Second Layer солуциите треба да го забрзаат тоа, но повторно ќе кажам, значи како што може да видите и сами, Scalability солуцијата Dank Sharding е години пред да се случи, значи, но битниот момент е тоа дека ZK Rollups, кој што беа пред само една година идеја, веќе се активна технологија, која што, значи, ако се сеќавате Matterlabs веќе го објавивме, веднаш после тоа и Polygon успеа да го заврши овој проект и да го објави со тоа што дури и Виталик Бутерин ја активира првата трансакција на ZK Rollups на Polygon, само се обидам да најдам кога е одека беше запишано, ако не се лажам каде не може да го најдам сега, како и да е. Таа да е во ствари. Значи, нели, основачот на Ethereum Виталик Бутерин ја прави првата симболична трансакција на ZK, значи на ZK Rollups, односно ZK Ethereum Virtual Machine мрежата. Така да ова е многу битен момент, што ќе напоменам, ова е начин на кој што second layer солуциите како Polygon, односно Matic, ја забрзуваат работата на матичниот блокчейн, односно Ethereum, преку ваквиот тип на ZK Rollup солуции. Предходно имаме разговарано, може да погледнете, само да запишете ZK Rollups или погледнете ли нашите видеа, ќе најдете каде сме го објаснили ово подетално. Да, битна работа околу NFTs, значи ова е тоа што постојано ви го кажувам за NFTs. Главната цел на NFTs не е 3D сликичиња во пиксели. Значи главната идеја на NFTs е токенизација на реални ствари од светот. Тоа постојано ви го кажувам, значи кога тоа ќе се случи, тоа ќе имаме и масовна адаптација и луѓето се повеќе и повеќе ќе станат свесни за блокчейн технологијата. Каже што моментално аргентинска авиокомпанија ги прави сите тикети да бидат NFTs. Со тоа што како добро го направи ово. Че вие може да купите тикетот со тоа што не мора да депонирате соодветни податоци за тоа дали вие ќе патувате или не. И ваквиот тикет потоа може да биде тргуван на второстепена како второстепена криптовалута, односно NFT токен, со тоа што 2% за секоја трговија мора да платите како фи на самиот креатор и 2% на авиокомпанијата. А креаторот е, верувале или не, Travel X компанија која што е развиена на Algorand блокчейн. Algorand е исто така еден од ISO 20022 compliant криптовалути, со тоа што уште толку ни покажува дека ваквиот тип на ISO 20022 валути имаат се повеќе и повеќе на некој начин замав во однос на примена на истите во светот. Иако е рано, ќе напоменам, ова ISO 20022 ќе значи многу. За оние кои што не ги гледале нашите видеа, би ги замолил да ги погледнат. Значи, имаме буквално ISO 20022 видео, каде што детално се објаснува се во однос на ваквите топ. Е сега, следно што би сакал да спомнам е тоа дека Solana моментално гради, тоест така речено, Космос гради бридж до Solana, кој што ќе биде направен од Injective протоколот на самиот Космос, каде што се гради. Со тоа што моментално
се развива така наречена каскейд, ова ќе биде како сега они го нарекуваат environment, па на некој начин. Тоа би било опција со која што на апликациите кои што се изградени на Solana ќе им биде дозволено да ја имплементираат и оваа опција каскейд, која што уствари е практично мостот до космос. Односно, кога апликациите кои што се изградени на Solana ќе имплементираат оваа каскейд опција, автоматски стануваат препознатливи и на космос екосистемот. Што значи дека ако имате апликација на Solana и го имате овој апгрейд, вие фактички ќе можете да комуницирате со целиот космос екосистем, односно атом. А знаете и сами дека космос атом е уствари интернет на блокчейните, така да на некој начин ваквиот мост преку Solana до космос ќе значи и конекција до сите останати блокчейн екосистеми кои што се конектирани со космос, така да ова е доста битно. И е официјално Јутс, ако се сеќавате, ова беше еден од два проекти кои што најавија дека ќе се преместуваат од Solana на Polygon, официјално во вторникот, ако не се лажам, почнува да се преместува, да, во вторникот, со тоа што ако случајно некој ово споседува NFT од Јутс, значи најавено е дека ќе мора да го направите сами трансферот преку овој портал од практично значи Solana на Polygon, на самиот блокчейн на Polygon, со тоа што моментално ќе биде истиот бесплатен, но понатаму доколку промашите овој значи овој прозорец во кој што треба да го направите, ќе ви биде наплатено 33,3% е овде, Paperhand Bridge Tax. Односно, ќе треба да платите 33,3% од вредоста на вашиот NFT за да го префрлите. Значи, е, уште еднаш, до април 3 треба да ги префрлите вашите NFTs на Polygon. Така да тоа е интересна работа. И за крај би сакал да го напомена само уште ова, ми го прати Дарко. Значи, ова е решение со кое што Доквон, верувале или не, значи, креаторот на Тера Луна, веќе креирал и компанија во Белград на 12 октомври 2022 година, со тоа што ова е решение официјално од регистарот во Белград, во Србија, дека регистрирал компанија. Е сега, што е, како е компанија, искрено не разгледав, консултативни активности во врска со пословање и останати управување, во врска со работа и останати управување препоставено на компанија, како и да е. Добро, значи интересна работа е што он веќе активно почнал и да работи и да живее очигледно во Србија, ова не е значи само идеја дека бегал таму, со тоа што ја не можам да разберам како српскава влада му дозволила да регистрира компанија кога има интернационална потерница, но како и да е, интересно. Тоа е се што имаме да споделиме со вас денеска. Се надевам ви се допадна ова видео. Уште еднаш ќе се извинам, но доколку малку касиме со материјал, тоа е поради тоа што имаме доста работа во овој период. Значи посебно јас, за тоа што знаете и сами сум менаџер на хотел, кој што верувале или не е веќе скоро полн, затоа што сезоната на Малта е почната, така да се надевам дека ќе имате разбирање, но гледате се обидуваме што можеме повеќе да обработиме за вас како материјал. Сите проекти кои што ги имаме и понатаму ќе продолжат да течат, посебно оние кои што се за засебни проекти и нивна, нели, оно што рековме, топ 100 проекти и нивно истражување, но како што гледате, потребно е малку време, но ќе ги добиете материјалите кои што сме ветеле дека ќе ги изработиме. Така да ви благодарам како и секогаш, ако ви се допадна ова што го видовте, слободно за чист поделете го со некој кој што сака да научи малку повеќе за крипто заедницата, за крипто, нели, секторот, и се гледаме во следното видео. Поздрав од Крипто Кемиџи.